Добар ден, криптоентузијасти. Денеска ќе имаме малку подолго видео, затоа што мораме да објасниме многу аспекти од оно што се случува во светот, со тоа што ќе се обидеме да образложиме кое е размислувањето на Федералната резерва и поради кои причини истите ќе се обидуваат моментално, ќе одлучат моментално дали да зголемат каматната стапка за 0,75 или 1%, што е многу битно за генералните пазари. Јас знам дека ова е крипто канал, но оно што сакам нашите гледачи да го знаат е дека без генералната макроекономска слика, која што е исто така многу битна и за криптосветот, едноставно да бидете на овој пазар е ништо повеќе од среќа. Значи, морате да ја гледате целата економска слика за да може да разберете што случува на пазарот и поради кои причини испаѓаат овие, да речем, соодветни вести кои што го манипулираат пазарот во едната или во другата насока. Значи, моментално знаеме сите дека денес е денот кога треба да се направи она известување од страна на Федералната резерва на Америка за тоа дали ќе ја зголемат и колку ќе ја зголемат каматната стапка на нивните, на испринтаните пари, на новопринтаните пари кон комерцијалните банки. Со тоа што оваа каматна стапка директно делува на целата економија, првенствено од аспект на страв. Значи, колку повисока е оваа каматна стапка, нормално толку повисок е стравот, затоа што се помалку и помалку пари се во оптек и обратно, значи вториот дел би бил затоа што со ваквите каматни стапки се повеќе се привлекуваат назад доларските средства, зашто се намалува количеството на пазарот, се зголемува вредноста на доларот, а со тоа се на некој начин урива глобалната економија, не само онаа во Америка. Затоа и мораме многу внимателно да ги пазиме овие настани, кои што како такви ја диктираат значи, темпото на економијата во целиот свет. Сега да почнеме првенствено од каде е размислувањето на Федералната резерва да го зголеми, значи затоа што знаеме сите дека ќе го зголемува, но работава е колку ќе го зголеми моментално, со тоа што значи ќе се вратиме моментално на овој индекс, кој што е уствари битниот индекс, инфлацијата, а тоа е макроиндексот на инфлација во Америка моментално, кој што во претходните 2 месеци од 9,1 се спушти на 8,5, за да се спушти повторно на 8,3. А знаеме дека таргетот на значи на инфлација за Америка, значи самите го кажуваат, тоа е негде околу 2%. Значи дека мораме, значи Федералната резерва сама по себе најавува дека овој коефициент мора да се врати до 2% пред истите да престанат да на некој начин ја запираат економијата со ваквите каматни стапки кои што ги ставаат постојано. Сега, значи, главната цел на Федералната резерва моментално е да го доведе овој коефициент од 8,3 до негде околу 2%. Значи дека тоа е главната цел поради која што сето ова се случува моментално. Сега, Федералната резерва зема генерално два коефициенти, односно два извештаи, како главен репер за тоа да одлучи колку и дали воопшто треба да се дига повторно каматната стапка на ново испринтаните долари. Првиот кој што го имавме на 2 септември, а тоа беше извештајот за вработеност во Америка за месец август. Тоа е извештајот со кој што се гледа каква е моментално состојбата на невработеност, односно вработеност во Америка, кој што е уствари втората главна особина на Федералната резерва, односно Федералната резерва има две основни работи. Првата е да ја регулира инфлацијата, што е моментално оно што го прави, додека втората е да ја држи невработеноста на што помало ниво. Со тоа што можеме да видиме дека и покрај сите овие мерки кои што досега се направени, односно Федералната резерва веќе 3 пати поред зголемува 0,75%, каде што првиот пат зголеми 0,25% rate hikes, односно каматна стапка, со тоа што дури и после овие 3 пати невработеноста моментално во Америка е на еден вид рекордно ниво. Значи може да видите дека истата се уште е на уште од 2020, уште пред пандемијата, на рекордно ниво кое што дури пред пандемијата го имале. А тоа е под 4%. И можеме да видиме дека да, се зголемило, но невработеноста се зголемила само за 0,2%, што значи дека овие rate hikes моментално се уште не се имплицирале на пазарот на вработеност во Америка и поради овој прв извештај кој што го добивме на 2 септември,
Значи, ова е една од причините поради кои што моментално Федералната резерва одлучува дека да, нема проблем, економијата е многу јака со оглед на фактот дека имаме економија која што очигледно не е се уште толку многу зафатена од ваквите каматни ставки. Значи, ова е првиот индикатор кој што на Федералната резерва и покажува дека се уште нема висока невработеност, значи дека додека нема висока невработеност, они и понатаму може да ставаат rate hikes и тоа дури можеби и поголеми од досегашните. Значи, ова е првиот извештај кој што моментално покажува на Федералната резерва дека може да продолжи со моменталната политика на зголемување на каматните стапки. Значи, за жал, овој е добар за американско тло, затоа што нема голем степен на невработеност, но во исто време е и лош затоа што моментално и дава на Федералната резерва 50% од потребното мислење дека и понатаму треба да продолжи со зголемување на каматните стапки. Значи дека се додека не видиме зголеменост на невработеноста, односно компаниите од страв да почнат да бркаат луѓе од работа и да не даваат нови работни места, се до тој момент очекуваме дека Федералната резерва и понатаму ќе продолжи со rate hikes. Значи ова е само за да ви објаснам за првиот и зошто е толку битен во однос на работата на Федералната резерва. Значи Федералната резерва втората најбитна работа е да го одржува овој индекс на ниско ниво. И се додека истиот е на ниско ниво, истата може да превзема каматни стапки за и понатаму да намали инфлацијата. Сега, втората ситуација која што е многу битна е значи самата инфлација. Значи, извештајот за инфлација испаѓа еднаш месечно за претходниот месец, во кој што се обработуваат сите цени кои што досега биле фактички за тој месец активни во Америка и од истите се зима средна вредност која што уствари представува CPI индексот, кој што е уствари генералниот индекс на инфлација. Сега, знаеме дека генералниот индекс на инфлација е многу висок во Америка, со тоа што сега разговараме за истиот, значи ова е неговиот чарт, со тоа што моментално од највисоката вредност која што достигна во јуни, значи за месец јуни, која што добивме во јули, 9,1. Истиот се врати на 8,5. Кога добивме рели, односно кога добивме маркетите почнаа да се креваат повторно во вредност. Зошто е тоа така? Затоа што кога имаме 0,6% паѓање на инфлацијата, тоа значи дека rate hikes, односно каматните ставки работат. Сега, ако се сеќавате и тогаш јас напоменав дека мораме да добиеме барем 2 или 3 последователни месеци оваков пат, за да можеме да кажеме дека на вистина тоа било врвот на инфлацијата и дека од овој момент надоле очекуваме само пат и понатаму и понатаму. Очигледно тоа не се случи. Поради тоа реков дека кога имаме помала пат од 0,5%, како што оваа ситуација е 0,2%, не можете да видите како ќе реагира пазарот. Сега, генерално, знаеме дека целиот свет моментално се наоѓа пред најголемата енергетска криза од 1945 година. Имаме активни конфликти секаде во светот, што значи дека ова 0,2%, односно дека инфлацијата не паѓа со доволен брз тек, значи дека луѓето поради тоа што ќе гледаат овие околности во светот, очекуваат многу тешка зима и затоа истите ги повлекуваат своите средства и ги ставаат во доларот, кој што моментално покажува многу, значи голем раст и очекуваме дека како светска глобална резервна валута, истата и понатаму ќе расте се додека rate hikes и понатаму се прават. Што значи дека луѓето поради страв кога виделе дека се само 0,2%, односно не е доволно падот на инфлацијата, со оглед на фактот дека знаат дека Федералната резерва и понатаму ќе продолжи со каматни стапки, подобро е за нив моментално да ги чуваат своите средства во долар, кој што и понатаму ќе расте. Односно на тој начин прават хедж на своите средства против инфлацијата. Ги ставаат во средство кое што моментално расте, а тоа е доларот, за разлика од се друго во светот. Сега, дополнителен проблем поради кој што знаеме дека нема шанси да биде 0,5%, односно ќе биде сигурно 0,75, па дури можеби 1%, е тоа што Федералната резерва не го зима овој индекс во предвид, колку што го зима овој индекс во предвид, односно инфлацијата има два различни индекса кои што моментално Федералната резерва ги зима во предвид. Првиот е CPI индексот кој што ги зима сите средства добра во и услуги во Америка, со цел да се определи неговиот индекс, како што во оваа ситуација е 8,3, додека има втори индекс кој што е многу побитен за Федералната резерва и кој што го сметаа за многу поверодостоен, а тоа е кор инфлацијата. Кор инфлацијата представува истиот индекс, само од истиот се одземени цените на храна и цените на енергенси. Поради моменталната огромна
да речем, криза во храна и енергенси, самата Федерална резерва ги смета за многу непредвидливи овие два ресурса и поради тоа ги иззема во овој коефициент кој што моментално го гледаме на ова да речем табела, и истиот го смета за многу поверодостоен. Со тоа што моменталниот индекс, значи кој ќе го споредиме Core индексот за разлика од CPI индексот, гледаме дека истиот пораснал за 0,4% во претходниот месец, каде што имаме 6 до 5,9 у претходните 3 месеци, што значи дека истиот стагнирал своевремено, со тоа што Core инфлацијата пораснала за 0,4%, што е многу страшно и многу пострашно за разлика од CPI индексот, поради тоа што CPI индексот е многу пофлуентен, затоа што кога имаме промена на цената на храната и на горивата, истиот многу повеќе може да отиде нагоре или надолу за разлика од Core индексот, кој што како таков моментално, значи Core индексот е многу помалку флуентен, затоа што ги нема овие два ресурса кои што се екстремно волатилни, посебно кога станува збор за ваква криза во светот. И затоа моментално ваквиот пораз за 0,4%. Уште толку ни кажува дека Федералната резерва ќе го покачи, ќе ја покачи каматната стапка за минимум 0,75%. Значи пред излегување на овој податок кој што беше на 13 септември овој месец за претходниот месец август, значи пред излегување на овој датум се уште не се знаеше колку да се очекува, сигурно се очекуваше каматна стапка, но не се знаеше колку да се очекува од Федералната резерва. После објавување, кога видовме дека Core инфлацијата, за разлика од CPI инфлацијата која што на некој начин сега стагнира, се зголеми за 0,4%, сега се враќаме на она што моментално го гледаме на investing.com, а тоа е дека минимално се очекува да биде 0,75, значи замислете предходно овој коефициент беше за 0,5. Сега 17% од учесниците на оваа анкета очекуваат да се зголеми за 0,75, додека 83% очекуваат 1% зголемување. И да напоменем уште еднаш зошто. Значи имаме извештај за вработеност кој што е екстремно позитивен за Федералната резерва, затоа што они се уште ја држат невработеноста под 4%, што значи дека економијата се уште не е ослабена. Додека за разлика од тоа имаме два други извештаи за инфлација, каде што едниот покажува стагнација во падот на CPI индексот, додека другиот ни покажува значи раст на Core инфлацијата за 0,4%, што е многу лош презнак, затоа што тоа значи дека дури овие 2,5% на заедно до сега воспоставена каматна ставка не се доволни за да го заоблат Core индексот надолу, туку истиот се покачува. Што значи дека ќе треба уште поагресивно Федералната резерва да почне да поставува индекси, односно каматни стапки, со цел да се намали и понатаму овој индекс. Значи, поради таа причина, како што може видите, 83% од овие анкетирани, да речем, лица, правни и физички, веруваат дека 1% ќе биде најверодостојно каматна стапка која што ќе биде воспоставена. Со тоа што имаме моментално околу 9 часа до состанокот на ФЕД, тоа ќе биде, како што кажавме и претходно, 8 часот оваа вечер. Со тоа и сакаме да го направиме овој видео малку порано, за да имате време да го погледнете и да видите што ние сме нашли до сега на пазарот и што ние мислиме дека ќе се случи. Нормално, на крајот од денот повторно станува на вас да одлучите што вие сакате да направите. Сега, овие три страни се веќе небитни, значи тоа е, например, заклучокот кој што мораме да го направиме. Она што сакам да го напоменам уште еднаш е: бидете исклучиво внимателни, затоа што сите оние кои што мислеа дека го предвиделе, се сеќавате, направивме преглед на онаа страна каде што се покажуваат ликвидациите. Ликвидациите околу овие датуми се драстично големи поради таа причина, затоа што сите оние кои што мислат дека може да го предвидат ова, најчесто се случува да тргне во обратна насока. Сега ќе ви кажам зошто. Значи, генерално, секоја каматна стапка која што се става и понатаму се зголемува, ќе намали вредноста на останатите пазари со тоа што е зголемува вредноста на доларниот индекс. Но тоа не значи дека ќе се случи веднаш. Значи, оно што сакам да го покажам сега, како што сме го покажале веќе многу пати до сега. Значи, секогаш ова е чартот на кој што ги забележуваме сите каматни стапки до сега. Значи, првата 0,75% каматна стапка на денот кога истата беше поставена. Значи, пазарот, доларниот индекс направи голем пад и сите останати пазари почнаа да растат. За само следниот ден доларниот индекс да почне да расте, а сите останати пазари да паѓаат. На следниот момент, кога имавме 0,75%,
Тоа е на 15-16 јуни. Имавме пат на индексот на доларот, гледайте, скоро цела недела пред истиот да почне да се качува нагоре и да бутне вредностите на останатите пазари. Третиот пат кога го имавме ово, на 26 и 27 јули, имавме 4, па да речеме 4 дена пат и потоа уште во прилика една недела хоризонтално движење пред да добиеме движење на индексот нагоре. Она што сакам да ја кажам е дека не може да предвидите што ќе се случи, затоа што како што може да видите, многу поголеми играчи го диктираат темпото. Иако каматните стапки на макро ниво секогаш алудираат на зголемување на вредноста на доларот, истите не значи дека веднаш ќе го направат тоа. Зошто? Затоа што е потребно време за ваквите каматни стапки да земат ефект. Од моментот кога се објавени, комерцијалните банки треба да се прилагодат, односно да ги прилагодат кредитите кои што ги даваат, да ги прилагодат каматните стапки кои што тие ги побаруваат од своите клиенти. За на тој начин да практично да извршат инфлуенс на економијата и економијата соодветно да практично се намали со цел зголемување на долар. Значи тоа е она што се обидам постојано да кажам, немој да очекувате дека веднаш ќе имаме некаков да речеме предвиден пад или раст, затоа што тоа е многу тешко да се предвиди. Чисто за показател, значи она што сакам да ви го покажам моментално е буквално тоа, дека моментално имаме скоро никакви. Значи ова е минимална вредност на денешниот ден на шортс и лонгс кои што се ликвидирани. На денешен ден има многу луѓе кои што мислејќи дека знаат точно што ќе се случи на пазарот, користат леверидж. Поради ваквиот леверидж ги провоцираат уште поголемите играчи да го искористат ова против нив и на тој начин да го манипулираат пазарот со цел да ги ликвидираат. Затоа ќе напоменам уште еднаш. Еве моментално гледате колку е индексот, така? Значи 14,7. Ќе објавам слика на истиот индекс околу моментот кога ќе имаме кога ќе се објави колку ќе биде следната каматна стапка, ќе видите колку само многу луѓе ќе бидат ликвидирани поради фактот што мислат дека знаат точно што ќе се случува. Јас, ако сум на ваше место, значи не можам да ви кажам што да правите, но јас искрено би го прерипал овој ден во тргување со цел да не направите загуба. Значи може да направите профит, но не заборавајте дека може да направите и загуба, затоа оние кои што навистина знаат што прават, во ред. Ама оние кои што не, подобро е да не избрзуваат за да не бидат ликвидирани на пазар. Сега, првенствено ќе направиме мала анализа на DXY, на доларниот чарт, затоа што моментално истиот е најбитниот играч во целата сфера. Значи можеме да видиме дека на макро ниво, доколку на месечно ниво погледнеме, доларниот индекс се движи во овој канал, паѓашки канал, со исклучок на овој. Ова е уствари претходната голема инфлација која што истите морале на истиот начин да ја решаваат. Ако се сеќавате, ние направивме претходни пат видео, значи од 70-тите до 80-тите имаме 10 годишна инфлација која што како таква морале на истиот начин да ја решаваат со rate hikes и гледате што се случило. Значи индексот на доларот пораснал до неверојатни 170 оприлика 170 до 165, ево оприлика 165 поени вредност. Значи замислете колку само морале да ставаат каматни стапки за да се случи оваквиот раст и да се намали инфлацијата на прифатливо 2% ниво. Со тоа што кога го иземеме ова, можеме да видиме дека доларниот индекс постојано се движи во овој канал, паѓачки канал, кој што моментално повторно се обидуваме да го достигнеме неговиот врв, но гледаме дека има уште солидна, значи 117, неколку прилика 118 со оглед на фактот дека ќе продолжи да се движи на десно во новите свеки, некаде околу 117 до 118 е максималната вредност која што јас верувам дека би можел овој бранд да ја достигне, но тоа е максимална вредност. Тоа не значи дека ќе ја достигне. Многу луѓето кои што гледаат овој канал очекуваат дека ако јас ви кажам можност, ви очекувате дека тоа навистина ќе се случи. Значи јас ви ги давам само моментално опциите и веројатностите што нешто може или не може да се случи. Значи ви кажувам која е максималната вредност која што доларниот индекс јас според моја проценка би ја достигнал затоа што се движи во овој канал. Сега, проблемот во оваа ситуација е што ако овој месец заврши, оваа свеќа заврши над оваа последна граница која што имаме од претходниот пат во 2002 година, гледате, значи ова е последната корекција која што биткоин ја направил пред масивен пат во 2002 година, значи гледате, нагоре немаме буквално ниту едно ниво за да го задржи индексот на доларот да ја достигне оваа горна граница. Значи тоа е многу битно да го забележите. Ако успееме да се придвижиме над ова поле
и да направиме нова свеќе овде. Јас верувам дека е голема веројатноста на вистина овој индекс да продолжи и понатаму со оглед на фактот дека Федералната резерва и сама по себе кажува дека уште многу време ќе продолжи со цел да го намали инфлацијата и дека не е гајле како тоа ќе се одрази на економијата. Значи, ако е таквата ситуација вистинита, тогаш можеме ова да го очекуваме без никаков проблем. Иако моментално на месечно ниво гледаме дека сме overbought, значи комплетно во секој сегмент, значи на месечно ниво замислете, тоа не значи дека нема да продолжи и понатаму нагоре со оглед на фактот дека има исклучиво битен фактор кој што го пумпа моментално доларот за да стигне горе. Значи на секој сегмент сме oversold, гледайте, извинете, overbought, препродадени. На секој. Прекупени фактички, извинете. Значи премногу фактички имаме купено долари на пазарот и повторно имаме формирање на локално, значи гледайте, имаме во последниот од 21 октомври 2021 година. Че имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 локални врвови и повторно продолжува цената да расте. Значи тоа ви кажува дека има некој надвршен фактор надвор од самата анализа кој што ви кажува дека и понатаму ќе продолжи. Ова е исто како кога имаме бул маркет на криптовалутите. Значи без разлика колку е прекупено и понатаму продолжуваат да растат. Зошто? Затоа што има надворешен фактор како што во случајов на крипто ситуацијата во бул маркет е биткоин халвингот. Што значи дека овој надворешен фактор Федералната резерва со нејзините каматни ставки и понатаму ќе продолжи да го бутка овој индекс. Првата мета во оваа корекција која што гледаме на неделно ниво, ќе се вратиме на дневно за да биде појасна. Значи првата мета која што има во оваа значи bull flag корекција нагоре, значи гледате, од моментот кога на 20, значи ова е на 30 мај, од тој момент преку овие два рейт хајка имаме корекција која што успешно беше завршена нагоре, ретестирање на ово ниво кое што успешно беше скршено, значи ова е на ниво од 2022 година и моментално следната мета е буквално 161,8% првата мета од Фибоначи секвенцата од оваа корекција, која што исто така се потврдува и со самиот bull flag формација и во исто време, значи цената се движеше во овој канал кој што моментално го ретестира за повторен влез во истиот. Значи имаме неуспешно ретестирање и тоа гледате. 1 2 3 4 5 6 7 обида. Пошто имавме корекција и моментално цената повторно се обидува да стигне до долната граница на овој канал и повторно. Значи имаме долната граница на овој канал, која што е следната мета, која што исто така е потврдено 161,8% од Фибоначи секвенцата како корекција нагоре, како мета, и bull flag формацијата која што завршува буквално на границата на оваа мета. Значи ова се сите оние сегменти моментално три. Имаме формација, два индикатора кои што ни покажуваат дека навистина ќе голема веројатноста дека ќе пристигнеме до оваа мета. Ако погледнеме на дневно ниво, за разлика од неделно и месечно, се уште имаме солиден простор за движење нагоре, значи MACD, односно бранот на моментум, се уште се движи нагоре солидно, базичната и сигналната линија се раздалечени, VWAP не покажува никакви знаци на запирање, значи буквално оди нагоре, со тоа што гледате дека VWAP има солидна вредност каде што може да продолжи нагоре негде во прилика на нормалната скала околу 18, а неговата вредност моментално е негде околу 8. Со тоа што имаме 100 RSI кој што се уште само што поминал 50 вредност, иако и овој е најбрзиот индикатор кој што го имаме, истиот има уште солидна вредност нагоре, кој што може да пристигне дури до 100 понекогаш, за да се придвижи во оваа ситуација. Додека RSI индексот, според традиционалните економски правила, се уште не е дојден до границата на 70, која што представува прекупен, граница за прекупено добро. Значи, гледаме дека имаме солиден простор на дневно ниво да продолжи и понатаму да расте, што не значи дека ќе биде случајот. Значи, јас ви кажав, овој ден, претежно овој ден, најчесто е тешко манипулиран. Затоа е, ако мене ме прашувате, спротивно на секоја стратешка позиција која што имате на пазарот, да влезете во овој момент, поради тоа што голема веројатност, верувате ви 50-50 се шансите дека ќе бидете ликвидиран, посебно со оглед на фактот дека имаме огромни играчи кои што чекаат да видат кој на што ќе стави. Значи, многу едноставно е. Сега ќе ви кажам, ово претходно многу пати сме го кажале, ќе го кажам уште еднаш. Значи, на овие денови, за разлика од вас, кои што имате некои основни индикатори, значи, оние големи играчи, како што се огромни корпорации и банки, имаат Glassnode, имаат посебен програм кој што моментално е направен од страна на BlackRock. Еве, само ќе ви го покажам чисто да видите што станува збор. Значи, Aladdin е една од оние
страшно софтверски алатки кои што може, значи се премногу скапи нормално, но кои што може на вистина да го прочитаат пазарот од секој сегмент. Значи гласно од Аладин, ова се огромни, гледате, ова е алатка направена од BlackRock која што ја користат најголемите банки и корпорацијски фондови во светот, кои што за цел имаат да го читаат пазарот, односно во секое време има податоци од секој сегмент. Значи колку шортс има, колку лонг има, на која да речеме платформа е сето тоа. Значи имате секако видна статистика која што вас не ви е достапен. Што значи дека они во секое време гледаат многу едноставно како може да го манипулираат пазарот, поради тоа што они го имаат и оној главен фактор за да го манипулираат пазарот, они имаат капитал за разлика од вас. Значи ние сме за жал јагниња кои што ако не се паметни, буквално ќе бидат скалпирани. Значи тоа е едноставно и мора да го разберете. Затоа на вакви денови воздржете се од оние реакции денеска ќе направам пари, затоа што може да се случи сосема обратното. Значи тоа е околу доларскиот индекс и сакам истиот да го забележите. Значи моментално јас очекувам негов раст, но како што кажавме и претходно, до сега во неколку наврати прво сме добиле корекција пред да добиеме раст на овој индекс затоа што му е потребно време на истиот да реагира. Тоа е околу доларскиот индекс. Сега сакам да направиме една кратка анализа на SPY индексот, кој што прво ќе го погледнеме на месечно ниво, да видиме каде се наоѓаме. Значи наједноставното е да видиме дека моментално се наоѓаме во некој макро bull run. Значи гледате, овој макро bull run не е престанат уште од 2009 година, банкарската криза, кога, нели, Америка како и секогаш, направи уште една криза на која што, нели, целиот свет мораше да страда. Со тоа што моменталната корекција која што имавме во претходниот пат во 2020 година, ова е пред самиот bull market, ако се сеќавате, значи од тој момент па нагоре, кога ќе воспоставиме Фибоначи секвенца, гледаме дека моментално се наоѓаме на 38,2%, кој што јас верувам дека не е доволен. Јас се уште алудирам на тоа дека ќе паднеме до барем 50%, кое што кореспондира, доколку продолжиме да паѓаме во оваа насока, со горната граница на овој канал кој што се движи нагоре. И верувам дека на тој начин ќе го формираме овој огромен bull flag за следниот bull market. Че гледате дека се движи во канал. Што значи дека ако ова испадне да биде движење во канал се уште, моментот кога ќе пробиеме нагоре, ќе имаме огромна bull flag формација која што во следниот bull market ќе помогне многу за определување на неговото движење, но нели тоа моментално се фокусираме на bear market. Сега да се вратиме на неделно ниво и да видиме што се случува таму. Значи моментално гледаме дека ова поле кое што моментално беше уште во првиот пат, гледате, значи ова е фактички гап кој што беше прво исполнет нагоре, значи знаеме дека гаповите најчесто се исполнети и ретестирани. Цената продолжи нагоре, моментално врши ретест на истиот, со што јас верувам дека сега е моментот кога ќе добиеме повторен пат до долната граница на овој канал и дека цената понатаму ќе продолжи да се движи се додека не дојдеме до ова мета на 0,5% од Фибоначи секвенцата, значи она е што јас очекувам и гледаме дека доколку го погледнеме на Market Cipher, само момент, гледаме дека има солиден основ за пат. Значи, RSI индексот моментално е на вредност од некои 42, што значи за препродадено добро потребно е да падне под 30, значи имаме уште 12 поени дури до оваа граница, замислите што колку има за надолу. Сток RSI на 50, значи RSI и сток RSI покажуваат дека навистина има простор за пат, тоа не значи дека веднаш ќе имаме пат. Гледаме дека бренот на моментум направил корекција после оваа претходниот, да речем, моментум нагоре, кој што моментално е веќе повторно под нулата и гледаме дека базичната и сигналната линија се многу разделечени, можеби највеќе во целиот овој сегмент што го гледаме овде. Гледаме дека за промена money flow е повторно негативен и VWAP е исто така прилично во минус. Што значи дека се покажува дека и на овој пазар на генерално глобално ниво ќе имаме пат. Значи не заборавајте дека и овие индекси нема да реагираат веднаш, потребно е време за целата економија да се прилагоди на ново настанатата ситуација на нова каматна ставка, што јас верувам дека моментално сме во short term downtrend, но тоа не значи дека истото ќе продолжи и понатаму. Пак ќе напоменам, значи ние никогаш не сме го сменили нашето мислење дека се наоѓаме во downtrend, но се наоѓаме во пад. Ова е макроекономски пад. И за да го потврдам тоа, јас постојано ви кажувам. Значи ние имавме само 25% од нашето портфолио предвидено за овој bear market инвестирано, пред да инвестираме уште дополнително 25% очекувајќи масивен
пораст на цената на Етериум. Што значи дека ние тие 25% во Етериум немаше ни да ги внесеме да не беше ситуацијата со мрџот. Значи ние само 25% внесовме во претходниот момент кога имавме пад на цената на 17,5% поради таа причина, затоа што веруваме дека се уште е далеку од генерална целасна корекција и дно на пазарот, како на биткоин, така и на останатите традиционални пазари. Значи тоа е една од оние работи кои што постојано мора да ги имате предвид, ние затоа и немаме уште 50% од портфолиото ни стои на страна, со цел да почекаме да видиме кога ќе биде ова макро дно, затоа што премногу сме далеку од датуми како халвинг, како една година пред халвинг, значи тоа се битни датуми кои што се уште се далеку за ние да мораме да брзаме и да ги внесеме нашите пари на пазар. Сега, да се вратиме на биткоин, која што е многу побитна анализа, првенствено сакам да анализираме на неделно ниво. Значи, макро гледано на месечно ниво, ние се наоѓаме во огромен пат. Значи од секој сегмент, гледајте. Се наоѓаме во огромен пат, имаме само една свеќена раст, која што не може да очекувате дека тоа е почеток на булран, значи тоа би било смешно, но пак ќе кажам, краткотрајно некогаш ви кажуваме дека ќе има одреден раст поради некои фактори кои што моментално се случиле на пазарот, како што беше на пример падот на инфлација за 0,5%. Ние кажавме дека ако е падот на инфлација 0,5%, автоматски имате релаксирање на стравот на пазарот и автоматски во моментот луѓето почнуваат да купуваат. Но тоа се трговци, тоа не се инвеститори. Инвеститорите се уште чекаат за макроекономско дно, исто како нас. Затоа ќе напоменам уште еднаш, нашето портфолио се уште 50% не е внесено на пазарот. Иако се наоѓаме на одличен момент, значи во овој момент дури и да внесете и да продолжи да паѓа, вие сте внеле кога цената е 72,5% од максималната вредност во претходниот bull market. Што значи дека вие сте внеле во одличен момент во секој случај. Но тоа не значи дека може да се внесете можеби на уште подобро ниво. Тоа е поентата на техничката анализа, да се поставите што можете подобро на пазарот. Сега, гледаме дека на макроекономски на месечно ниво се наоѓаме во се уште длабок пат, значи се уште имаме заоблување, но мораме да дојдеме до овој момент, да имаме прекршување на базичната сигналната линија на моментум, за да можеме да разговараме за било каков тип на заоблување на овој чарт. Значи дури ако го сменам во хајке наши, можеме да видиме дека сме во целосно паѓачки тренд. Значи нема никаков, знаете дека кога имаме мора да забави самиот тренд. Значи гледате дека се уште свеќите се солидно големи и се на долната граница Болинџер бендот, истите се уште немаат намера да се свртат. Сега да погледнем што случува на неделно ниво. Значи на неделно ниво сакам да ви покажам уште еден аспект кој што моментално ни покажува дека е многу тешко за цената да се врати нагоре. После овој неуспешен пробив на цената. Значи, моментално ќе ви покажам уште еден индикатор кој што јас не го користам многу често, но навистина го ценам. Тоа е локален VPVR индикатор. Односно може на само еден дел од бранот да поставите VPVR и да видите што се случува во истиот. А тоа е Visible Range Volume Profile. Значи, вака се пишува, може да го напишете и да си го дадете во омилени алатки. Значи, кога ќе го кликнете истиот, мора да го поставите од долната граница. Извинете, уствари го мислам дека го уклучив истиот. Да, втор пат VPVR, извинете. Не, значи, уште еднаш, само да видам. Fixed Range Volume Profile, извинете. Значи, Visible е буквално на целото поле кое што ви е моментално видливо, додека Fixed е на одреден сегмент. Во оваа ситуација треба да поставите од долната граница на овој бран до неговата горна граница и ви дава локален VPVR само на овој потек. Значи, не на целиот чарт, туку на само овој потек. Сега, јас би влегол во истиот и моментално би ги зголемил колумните на што повеќе, со цел да добиеме повеќе податоци, 60 би ставил на пример, со цел да добиеме повеќе податоци за каде моментално имаме отпор, а каде имаме поддршка. Значи проблемот што е? Првиот пат кога успеавме да се најдеме над ова поле каде што имаме масивен отпор, кој што исто така се потврдува на големиот VPVR на целата слика, значи гледаме дека во тој момент кога не успеавме да се пробиеме над 23,6 Фибоначи секвенцата од претходниот потек надолу од 28 март па до моментов, значи, ако тогаш не успеавме да пробиеме нагоре и да направиме корекција која што ќе го ретестира ова ниво, оваа свеќе која што обрта на целиот бран на 38,2%, тогаш ја верувам дека нема да успееме повторно да направиме тоа, посебно поради глобалната економија, зимата која што доаѓа, војната, а и
економските фактори, посебно Федералната резерва и низините rate hikes. Значи тоа се главни фактори поради кои што јас верувам дека сме спремни за следен пат и гледаме дека моментално над нас, значи контролната линија која што е воспоставена од страна на VPVR и доколку ги погледнеме моментално колоните на локалниот VPVR, гледаме дека имаме огромно поле над оваа контролна линија која што нема да дозволи пробивање на цената нагоре, а моментално самиот криптопазар нема ниту сила за да може тоа да го возможи. Значи фикст иста алатка VPVR која што е на само еден дел обрнат е многу добра, посебно доколку тргувате на кратки да речем делови, како што се на пример на дневно тргување и може многу да ви помогне за да додадете ја. Значи е исто како VPVR, само може да определите на кој дел од чартот сакате да ја користите. Сега, на неделен сегмент можеме да видиме дека и самиот Market Cypher ни покажува повторна корекција. Сеќавате она што ви го кажав? Значи, она се тие лажни корекции од типот имаме масивно придвижување на бранот нагоре, за истиот да биде коригиран повторно надолу на MACD, на бранот на моментум. Гледаме дека имаме повторно придвижување надолу на индексот на Money Flow, VPVR само што влезе под нулата, значи самиот RSI е на 33,8, што значи дека има уште, да речем, место за паѓање. Со што следно ниво на кое што цената би се задржила е буквално претходниот пат од Terra Luna. Моментот кој што очекуваме да биде негде околу 17,6, извинете, не е Terra Luna, ова е претходниот пат на генерално на пазарот. Значи да се задржи негде околу на 17,5%, додека поголемиот дел од аналитичарите очекуваат пат на индексот барем до овој локален топ, односно 13,7, кој што уствари беше неуспешниот обид за bull market во 2018-2019 година, кој што сега моментално представува локален топ на кој што е следниот сегмент на задржување на цената. Значи, еве, чисто да видиме, гледајте дека моментално под самиот локален топ, а тоа е негде од 12 до 13,8, имаме огромен волумен, што значи дека доколку цената стаса до тој сегмент, имаме неколку фактори кои што би ја задржале. Значи мораме реално да разговараме за тоа каде би се придвижила цената, доколку би се придвижила. Нагоре моментално не е опција. Значи за жал, иако е на кратко, можеби на краток период ќе добиеме еден ден, два дена, можеби една недела движење поради некој локален фактор, генерално сликата ни покажува дека овој сегмент имаме многу мал волумен на VPVR, кој што ќе предизвика пат преку овој претходен bull market до локалниот топ од 2019-2018 година, со што овој волумен дополнително ни покажува дека тоа е многу можно и гледаме дека долната граница на Болинџер бендот, која што ако продолжи цената да паѓа ќе се заобли надолу нормално, отприлика кореспондира со оваа граница на локалниот топ. Значи тоа е отприлика што понатаму би било следно ниво на паѓање надолу доколку цената падне, а тоа се повеќе и повеќе станува веродостојно. Сега ќе погледаме вториот чарт, односно чартот на значи Forex, каде што ги имаме четирите средни вредности на биткоин, каде што ги гледаме 200 и 300 неделна средна вредност како основни моментално за поддршка на овој bull market, извинете, bear market, како и bull market support бендот, кој што гледаме дека се повеќе и повеќе се придвижува надолу. Значи без пробив на bull market support бендот не можеме да разговараме за никаква солидна корекција. И да има, тоа ќе биде само локална корекција. Додека пробив на bull market support бендот е почеток на било каква масивна солидна корекција нагоре, дури и да е моментално за, не знам, само 2 месеци. Цената моментално се движи помеѓу 200 и 300 неделната средна вредност, што е уште еден момент, ако се сеќавате оние кои што следат нашиот канал постојано, што го кажавме дека голема е веројатноста дека движењето помеѓу овие две средни вредности ќе представува акумулационото поле, кое што на некој начин ќе, ова прилика би било, акумулационото поле, кое што би ја задржало оваа цена до следниот солиден памп кој што ќе го придвижи во ова поле на претходен резистенс. Гледате, значи сега моментално претходен сапорт, сега моментално е резистенс на претходниот bull market. Но моментално се наоѓаме буквално помеѓу овие две вредности и гледаме дека цената буквално е како пинг-понг топче помеѓу овие две вредности. Што значи дека голема веројатност е дека ова ќе биде акумулационо поле. Ако ги гледате оние први видеа во кои што објаснувавме, акумулационите полења е движење на цената во некоја хоризонтален рейндж, во кој што се врши акумулација се поголема и поголема пред да имаме
намалување на саплајот на биткоин на менувачниците до тој степен што нема каде да оди освен нагоре со неговата цена. За моментов, значи се наоѓаме во даунтренд и тоа ќе продолжи и понатаму, посебно со оглед на фактот дека денеска уште еднаш ќе се зголеми каматната стапка. Јас верувам дека 1% зголемување на каматната стапка на вистина бериш, значи многу бериш ќе реагира на пазарот и ќе добиеме масивни падови на поголемиот дел од криптовалутите, но нели, останува да видиме, можеби на краток рок нема тоа случај, но јас верувам дека на вистина сме спремни за пат, затоа и нашето портфолио е припремено за следно купување кога ќе добиеме потврда на овој пат. Значи ќе анализираме и ќе гледаме во кој момент е паметно да се купи дополнително од нашето портфолио во оние основни 4 валути во кои што моментално финансираме. Значи тоа е во овој чарт кој што можеме да го видиме, кој што е многу битен, значи Foreign Maze и Bull Market Support Band се едни од најбитните макро индикатори кои што ни покажуваат каде се наоѓаме во одреден bull или bear market. Сега, само момент. Значи јас сакам уште една работа многу битно да покажам на оние кои што моментално се толку многу уплашени. Значи, ние направивме едно посебно видео во кое што образложивме како моментално на да речем временска граница како прилика изгледа еден bull market и bear market. Значи, до сега постојано се повторуваат истите вредности на еден bull и bear market. Односно, имаме 12 недели од претходниот халвинг до остварување на максималното 12 месеци, извинете, 12 месеци од халвингот до неговиот топ. До сега тоа прилика е како некоја непишана вистина. Значи, до сега буквално тоа постојано представува значи како да кажам, како некоја догма. Значи, отприлика една година после халвингот на биткоин го добиваме моменталниот bull market врв. Со тоа што отприлика една година, значи 12 до 14 месеци, добиваме дно на следниот bear market. Значи можеме да видиме дека тоа било вистина во во сите досегашни bull marketi. Значи ова е првиот 2013 година, вториот во 2017 година, каде што имаме 13 месеци од неговиот врв, сме оствариле дно и моментално се наоѓаме буквално пред истиот чекор, каде што од самиот врв па до моменталното дно сме на сега моментално само момент. Значи ќе определиме точно колку сме до овој момент и вака, значи моментално сме на 10 месеци, додека 13-тиот, 12-тиот и 13-тиот месец представува ноември и декември. Значи дека до сега bear market дното отприлика секогаш било остварено една година после самиот халвинг, според самиот топ. Значи дека 13-тиот месец во овој сегмент представува декември, односно ноември и декември, некој од овие два. Сега, на самите други, да речем, првиот е 12 месеци, вториот е 17 месеци до самиот врв, но гледаме дека година до година и пол, ајде, оприлика, е следниот врв после самиот халвинг, жолтите линии се халвингот, додека гледаме дека имаме 30 месеца од врвот на bull маркетот до неговиот следен халвинг. Значи, оприлика така се поставени до сега работите. Значи, моментално од 2013 врвот до следниот халвинг имаме 32 месеци, од 2017 врвот до следниот халвинг имаме 29, односно 30 месеца и овде нормално негде околу мај, значи ако провериме од моменталниот врв до мај ќе имаме 30 и 30, точно 30 месеца до мај 2024 година кога ќе се случи следниот халвинг. Значи гледате, работи како часовник, значи сакале не или не, оприлика 1 до 1,5 години после халвингот доживуваме bull market, имаме дно една година после самиот топ на bull маркетот и имаме 30 до 32 месеци од самиот bull маркет топ до неговиот следен халвинг. Што значи дека моментално се наоѓаме негде пред апсолутното дно на овој bear market. Значи дури и според макро, она што го гледаме моментално, се наоѓаме на апсолутното дно пред самиот bear market. Значи тука сме, зашто ви реков јас, дури и сега да купите и да не чекате до самото дно, вие се наоѓате точно од досега два целосни циклуси на самото дно на bear маркетот. Значи ова е една од оние чартови кои што не сме ги погледнале долго време, направивме видео околу макро изгледите како прилика изгледа. Значи
Поентата е што од овој момент па до една година пред самиот халвинг, тоа е мај 2023 година, очекуваме цената иако ќе оствари дно. Значи во ниеден момент кога остварила дно не тргнала веднаш нагоре. Значи имаме месеци пред истата да почне да се движи нагоре. Еве ќе покажеме и 2013 година, че гледате, во ниеден момент кога цената достигнала дно не почнала веднаш нагоре. Значи V корекција во макроекономија не постои. Значи имаме движење во хоризонтала пред цената да почне да се движи нагоре на една година пред халвингот. Значи халвингот бил јули 2016, во јули 2015, гледате, цената почна да се движи нагоре. Еве и овде ги погледнеме. Значи имаме дно на маркетот на 13-тиот месец, по кој што имаме уште 3 месеци на негово паралелно движење, со тоа што халвингот бил во 1 мај 2020, 1 мај 2019 е точно моментот кога маркетот почна да се движи нагоре. Гледате, една година пред халвингот, затоа и реков, мај 2023 година е првиот момент кога јас очекувам масивно или солидно придвижување на пазарот нагоре. Иако ова се макроекономски чартови, не значи дека истите постојано ќе бидат исти, досега не ни покажале причина зошто не би ги рачунале за исти. Значи не би се поправиле на нив. Fear and Greed индексот е моментално 23, но гледаме дека моментално ако го поставиме на максимална вредност, гледаме дека целиот овој сегмент е во она долна граница околу 10 до 20, со што bear market и негово дно најчесто се оформува овде. Значи под 10, што веќе го достигнавме, но можно е повторно да бидеме пат со оглед на фактот дека не заборавајте. Значи ова е прв пат криптосферата да се соочи со масивна економска криза. Значи претходните два bear маркети немавме масивна економска криза. Значи последната масивна економска криза беше во 2008-2009 година кога муриканските банки направија повторно криза која што го стресе целиот свет. Што значи дека во моментов од 2012 од кога постои биткоин па до денес, значи не сме имале масивна економска криза и криптосферата не била тестирана во една масивна економска криза. Затоа не можеме да очекуваме дека секи биде исто како досега. Затоа и ви реков, мораме да се прилагодиме на пазарот и да ги гледаме макроекономските појави, затоа што криптосферата со незините 1, нешто трилиони е ништо за разлика од целата макроекономија. Значи BlackRock сам по себе како корпорација поседува 10 трилиони под менеджмент. Што значи дека BlackRock може да окупи целиот криптокап 10 пати. Значи затоа не можеме да огледаме криптопазарот засебно. Криптопазарот не е доволно голем за да може да има сила да не биде практично на некој начин воден од овие макроекономски појави. Па дури и тогаш повторно ќе има некаков ефект на истите, значи сигурно ќе имаме ефект на него. Следниот индекс кој што мораме да погледнеме е макроиндексот на економијата на значи практично на самите акции и на берзи, кој што е на 37, се враќа повторно во FIR, со тоа што можеме да видиме дека пред само еден месец се врати на 63, односно грид, замислете влезе во грид. Тоа беше оној масивен памп кој што го доживеавме на пример SPY индексот, кој што гледате, ева ова е тоа. Значи оваа корекција која што имавме во средината на овој голем масивен пат е буквално она што го врати овој индекс на грид. Значи на скржавост на некој начин. И моментално повторно гледате постепено, значи пред само еден месец 63, пред една недела 47, моментално сме 37, а денес верувам дека ќе бидеме многу подоле после испаѓање на Фед и кажување дека ќе биде барем 0,75, а сигурно ќе биде и повеќе од тоа, односно 1. Сега, CBBI индексот кој што јас искрено навистина ми се допаѓа како алатка, рековме и до сега ако сте го следили нашиот канал, тоа се уствари овие 9 алатки, 9 или 10 алатки кои што се групирани за цел да ни дадат определен индекс за тоа каде се наоѓаме во одреден bull или bear маркет и можеме да видиме во претходните bull и bear маркети овој индекс на вистина оприлика многу добро ги прикажува графички каде се наоѓаме заедно со халвингот нормално и гледаме дека дното на цената кореспондира исто така со дното на овој индекс, тоа до сега два пати, што значи дека дури и овде, нели, ова е претходниот bear маркет пред првиот bull маркет во 2013 година, кој што настанува после самото формирање на биткоин. И моментално гледаме дека се наоѓаме многу блиску до таа вредност. Значи гледате, некогаш во bear маркет може да достигне дури и 0 ваквиот индекс и тоа ни покажува дека сме поблиску и поблиску до апсолутното дно и до онаа најдобра можна шанса за купување во одреден bear маркет. Со тоа што гледате дека дури и цената, значи на биткоин, кога ќе стане она темно-зелена боја како овде, како и во оваа ситуација, значи дека на вистина се наоѓаме многу блиску до дното.
Сега, дното може да биде 18, но дното може да биде и 15, може да биде дури и 10. Но тоа ќе биде многу краток период. Ја верувам дека цената многу лесно ќе се врати на некој нормално ниво од 15 до 16, да речеме, што кореспондира со оваа анализа која што ја направивме за негде над претходниот локален топ, 13.800 па нагоре, што дополнително може да го видите во овој индекс, представено во неговата вредност. Значи, моментално сме на вредност од 5. Минимална вредност која што некогаш е имал е 0 на неговото апсолутно дно после 2013 bear маркетот. Тоа не значи дека нема да го доживееме и да го видиме повторно ова, значи е 4, тоест не имаме еден ден и 4. Со тоа што голема е веројатноста дека со следниот пат на овој индекс ќе дојдеме до апсолутното дно. Значи CBBA е нешто што навистина исто така ќе го следиме. Сега да се вратиме на сентиментот. Значи, самиот пазар моментално во однос на тоа колку се зборува за одредено добро ни покажува колку тоа добро е блиску до неговото дно или неговиот врв, уште еден индикатор кој што ни помага во ова, значи само генерално да видиме каде се наоѓа. Значи, гледаме дека во оприлика пред крајот на bull маркетот, негде во ноември 2021 година, имаме, гледајте овде, че имаме скоро вредност на овој индекс од највисока вредност која што ја достигнал е негде, само момент да видам точно, 0,76. Значи тоа била максимална вредност која што ја достигнал, тоа е негде пред вториот врв кој што го имавме во 2021 година. Со тоа што моментално, доколку погледнеме каде се наоѓа вредноста на овој индекс, гледаме дека е на 0,23, односно на најдолниот сегмент од скалата, што значи дека навистина многу малку се зборува за крипто во светот. Нечистото можеме да го видиме испоред оваа скала од 0 до 1. За во оваа ситуација се Reddit, Twitter и ова е Bitcoin Talk генерално на пазарот. Значи, гледате дека моментално на Twitter скоро и да не се зборува за Bitcoin. Нешто слично на тоа е и буквално ништо не се зборува на Twitter, има 0,02 од 1 можни, 0,2 генерално се зборува на интернет и 0,33 на Reddit, но Reddit е малку по-стручен форум, за тоа и да речеме дека истиот го оправдува ова зборување повеќе. Значи, да напоменеме уште еднаш пред да преминеме на вести во пазар, во што се случува моментално на пазарот, дека сакале ни или не, се наоѓаме во макро даунтренд, се наоѓаме во тренд на паѓање заедно со сите пазари. Значи, гледаме дека сите пазари се во пат, не само биткоин, не само крипто. Тоа мора да го сватите, затоа и на пример овие големи работи кои се случуваат како самиот мрж на Ethereum, или можеби утре исто така ќе имаме Васил Хартфорд на ADA. За жал, јас за мржот на Ethereum очекував многу повеќе, затоа што зборуваме за настан еднаш во живот. Значи тоа нема повторно да го видиме, верувам, посебно не на токав маркет кап. И поради оваа причина јас очекував дека навистина ќе добиеме масивна корекција нагоре, но тоа не се случи, посебно поради оваа макроекономска криза која се случува во светот. И затоа ќе напоменам уште еднаш, ако не успеа Ethereum мржот да ја бутне цената нагоре на Ethereum на некои солидни нивоа, верувам дека ништо нема да успее да направи солиден памп, како што например е самиот ADA, кој што моментално има, значи еве, чисто кога веќе го спомнавме, да се вратиме на вестите, значи утре е Васил Хартфорд на ADA. Ние сме дебело инвестирани во ADA, имаме оприлика 30% од нашето портфолио во ADA, затоа што веруваме во децентрализираноста и неговиот аспект да го имплементира овој проект во неразвиените делови од светот, кои што за разлика од развиените каде што сите се напреверуваат проекти на крипто, значи овој е на некој начин непобитен и единствен шампион во неразвиените делови од светот, кој што постојано гледаме дека го имплементира. Значи Cardano има огромен процент на успех во сите афрички држави, до сега има прилика 4 или 5 држави кои што го земале како нивни партнер во дигитализација на сопствената земја, не во дигитализација на нивните валути, туку во дигитализација на пример образование, телекомуникации и слично. Што значи дека на вистина ADA има, барем според нас, голем потенцијал. Со тоа што Васил Хартфорд ние претходно направивме видео во кое што детално објасниме што истиот представува и како истиот ќе помогне во подобрување на генералната состојба на мрежата на ADA. Значи Васил Хартфорд главно се фокусира на scalability, односно на зголемување на ADA проектот со цел да може да одржи поголем број на проекти, лица, пулови и слично.
Значи тоа е главната цел на Васил Хартворкот, кој што ќе се случи утре и навистина се надеваме дека ќе биде успешен, затоа што до сега Ада нема неуспешни апдејти и затоа нас не е проблем да го почекаме, иако е тоа почекано еден месец, една година, воопште не е проблем. Веруваме во овој проект и остануваме без разлика дали ќе успее денес или ќе успее за 10 години. Значи јас верувам во Cardano, ако не се појават некои вести на вистина да ме убедат во спротивното, за сега на вистина и понатаму ќе продолжам да го држам овој проект во нашето портфолио. Сега, ова е нешто битно што сакам да ви го напоменам за Ада за утре. Има многу лош момент кога успеаат да го прават овој хардворк, значи еден ден после состанокот на Фед не е многу добар датум за имплементирање хардворк, затоа што некој минимален неуспех може уште толку да се зголеми стравот на пазарот и на вистина да дојде до дамп на цената на Ада. Ако мене ме прашувате, нема проблем. Слободно продадете својата Ада, јас ќе ја купам. Значи јас сум спремен. Ако дојде до масивен дамп на цената на Ада, а тоа не е некоја фатална грешка на нивниот блокчейн, јас сум спремен да купам се што ќе продадете ви. Следно за кое што, нели, она што постојано разговараме, барем на нашиот канал, знам дека многу од вас сте против XRP, но не ме интересира. Значи нашиот канал верува во потенцијалот на XRP исто како и во Ада, со тоа што XRP е сосема спротивност на Ада. Да, многу од вас критикуваат затоа што XRP работи со државите на имплементирање на CBDCs и слично, тоа ми е јасно. Соработува со банките и тоа ми е јасно, но главната цел на XRP Ledger е трансакција на пари. Која трансакција на пари ќе ја правиме ние како ритейл сектор? Која? Колку тоа пари ние имаме за да правиме такви огромни трансакции, каде што Ripple навистина би имал исклучително употреблива, да речам, намена. Значи, сакале ние или не, мораме да си признаеме дека банките се тие кои што ги прават најголемите трансфери на пари низ светот, како и корпорациите, на кои што уствари им е потребен ваков тип на леџер, кој што за минимална сума на трансакција би ги трансферирал сите овие пари сигурно на секаде низ светот. Што значи дека сакале или не, уште во почетокот на самиот проект никогаш Ripple не го променил своето мислење. Значи Ripple од секогаш кажал да, ние сме инструмент наменет за подобрување на работата на банките, кој што сакале ви или не да си признаете. Значи идејата на Ripple била никогаш да не биде поседувано физички лица. Вие тоа што имате Ripple е на некој начин скриен благослов, затоа што Ripple уствари како проект прво се понудил себе си на банките, но поради тоа што станува збор за првиот момент кога се понудил пред 2017 година пред bull маркетот, истиот не бил познат, значи криптото било табу тема и нормално банките што крипто како можам. Значи поентата е што во тој момент крипто не бил ни приближно до развиен сектор за да може Ripple да биде превземен како технологија од банките и користен. Со тоа што Ripple работи на ова поле уште од пред 2017 година, уште од тој bear market пред 2017 година, кога Ripple постојано се билда самиот себе си и прави партнерства со банки со цел да дојде до момент да биде влијателен на пазарот. И она што е најбитно моментално, неговото судење, значи моментално адвокатите на Ripple и адвокатите на SEC поднесоа барање за тоа како ќе му дое предвремена одлука. Значи Ripple не сака веќе да продолжи со постојаното задржување што го прави SEC и бара предвремено да се донесе одлука врз основа на фактите и доказите кои што се досега изложени пред судот и тоа ќе се случи на 19 октомври, не знам дали е запишено во оваа статија, но да, значи сега за сега останува 19 октомври во кој треба судот да донесе збирна одлука на оно што моментално е изложено од страна на Ripple и SEC, што ние веруваме дека ќе биде позитивно. Сега проблемот во оваа ситуација што е? Ние моментално заменивме дел од нашите Ripple залихи со цел да го избустаме нашето Ethereum портфолио поради мрџот, очекувајќи дека ќе ги вратиме назад во Ripple со профит, но тоа не се случи, за жал не може секогаш да добиете оно што планирате, посебно во криптопазарот кој што е малку нестабилен, сака да ние си признаеме или не, но на макро ниво дали е во Ethereum или во Ripple нас не ни менува многу. Значи, двата проекти ќе бидат успешни. Со тоа што сега сме активно размислуваме за тоа дали да ја зголемиме собствената позиција во Ripple пред ваквото одлучување и овие поместување на Ripple кои што ги гледате на дневно ниво, буквално доаѓаат од овој сегмент. Значи, од ова можност за позитивна одлука на Ripple, но да не се лажеме, значи ова е политика. Така да не може да бидеме сигурни дека колку и да се доказите моментално на страната на Ripple, со суд никогаш не може да бидете сигурни. Што значи дека и во последен момент, ако успее SEC да најде некоја
техничка причина поради која што Ripple не може да добие оваа пресуда, ќе го искористи тоа против нив. Затоа, иако сите, моментално сите докази кои што ги гледаме се на страната на Ripple, значи ние ќе ставиме дел од своето портфолио не поради пресудата, значи го напоменувам уште еднаш ова. Ние планираме во овој следен пат да купиме претежно Ripple, затоа што нашите позиции во останатите се солидни, значи очекуваме да купиме претежно Ripple не поради пресудата, колку што е поради неговата вредност на долгорочен план, а тоа е поради ISO 20022, во кој што Crypto Partners се Ripple и Stellar. Значи, Ripple и Stellar се основните партнери на овој стандард кој што ќе биде имплементиран од страна на, само да видам каде се, само да најдем некоја статија во кој што точно се наведува тоа, значи да не дојде дека јас ви го кажувам, сакам да го видите тоа од самите вести. Значи, значи чисто да видите како прилика изгледа. Значи, во однос на тоа кои се оние криптовалути кои што не само што се compliant, односно кои што комплетно ги исполнуваат стандардите во ISO 20022, кои што е уствари стандард за начинот на кој што ќе работат банките и банкарските институции и инвеститорските институции до 2024-2025 година, кој што треба до тогаш да се имплементира и да се усогласат. Значи, во криптовалутите Ripple и Stellar не само што се комплетно, значи кои што комплетно ги исполнуваат овие, туку се и членови на самиот стандард. Значи на она тело кое што треба да спроведува овој стандард. Значи тие замислете, Swift прави партнерство со Stellar и Ripple со цел да се спроведе овој стандард во светот. Значи вие замислете кога сте стасале да бидете партнер на Ripple во исполнување на одреден стандард во светот. И сакам да напоменам дека значи ова по некоја коинциденција, значи целосно имплементирање на овој стандард ISO 20022 треба да биде направено до 2024 година, што значи до 2024 односно 25, што ако го погледнете во крипто представува точно бул маркетот кој што ги го имаме од мај 2024 година па до 25 година како цел бул маркет. Сега замислите да го поседувате овој криптокоин кој што во 2024-2025 година треба да биде дефиниција за стандарди на банкарско-финансиско работење во целиот свет. Значи затоа инвестираме во Ripple, ќе направиме полого видео околу тоа, нели како сето тоа ќе изгледа, што сме добиле до сега, што сме нашли како информација. Значи зошто ние инвестираме, не зошто вие треба да инвестирате во него. И уште една работа пред да завршиме со нашето видео е Русија и незините планови моментално да понуди крипто опции за плаќање на интернационално ниво, поради тоа што самата постојано е блокирана од страна на SWIFT и самата институционална финансиска мрежа. Со цел да го заобиколи овој момент, Русија активно, овој пат веќе преку низиното Министерство за финансии, најавува дека ќе понуди крипто солуции за плаќање на низините надворешни партнери со цел да не зависат од доларот и неговите, нели, во случајов неговата мрежа, и на тој начин ќе се обиде да ги заобиколи санкциите кои што и се ставени врз, нели, низината економија. Што значи она што постојано го кажувам, значи светот е на некој начин постојано се движи во истиот сегмент. Во моментот кога имаме напредок во одреден технолошки сегмент, целиот свет се напреварува во истиот. Значи прост пример, ако погледнеме трката во вселената, значи во моментот кога имаме почеток на трката во вселената, имате два огромни блока во светот кои што се направуваат кој ќе испрати прв човек, кој ќе испрати прво куче, кој ќе испрати прв мајмун, жена, кој ќе направи прва станица, кој ќе направи прва прошетка до месечината. Значи едноставно светот така функционира. Се додека нешто не стане на некој начин мејнстрим популарно, посебно од технолошки аспект, истите не, како да кажам, не се напреваруваат во истото, туку се обидуваат да го игнорираат се додека не стане неизбежно. Истото ти и со авиоиндустријата. Значи авиоиндустрија пред Втора светска војна не постои. Додека за време на Втора светска војна за само 5 години сите држави во светот успеваат да ја напреднат авиоиндустријата за 100 години. Значи она е тоа што за жал така функционира светот моментално и тоа верувам дека ќе биде слично на адаптацијата на крипто во следниот бул маркет, затоа што она што моментално го гледате имплементирање на право за крипто низ целиот свет ќе се одрази на средниот бул маркет, каде што кога веќе значи самиот крипто ќе биде неизбежно,
а гледаме дека имаме најава за ISO стандарди од 2024 до 2025, имаме најава на најголемите држави да направат дигитална валута до 2023-2024, ова се припреми за онаа глобална прифатеност на крипто која што доаѓа, сакале државите или не. Значи, само за да го завршам ова, би го земал Сатоши Накамото, креаторот на биткоин, и еден познат економски истражувач, кој што вели, значи оваа голема капиталистичка фела која што моментално владее со светот, не може да биде уништена со спротивставување, туку може да биде уништена со тоа што ќе биде дадено нешто на таквата фела, кое што ќе мисли дека е од нејзина корист, а ќе биде комплетно обратно, односно за нејзино падење. Во оваа ситуација тоа би бил биткоин и криптосферата, затоа што колку и да се обидуваат да направат профит од самата криптосфера, криптосферата генерално е наменета со цел да направи еднаквост на финансиско ниво и еднаквост на транспарентно ниво во однос на плаќање, во однос на технологија. Значи, децентрализираните проекти како DOT, како ADA и слично на тоа, се основна дефиниција за тоа како светските сили, дури да сака, нема да можат. Значи, едноставно нема да можат да инфлуенсираат или да присилуваат ваков тип на проекти. Што значи дека, ако се вратиме на самата основа која што биткоин креаторот ја замислил, е да се направи нешто што нема да може да биде компрометирано. А тоа во случајов е крипто, затоа што леџерот е отворена книга и постојано може да биде читана. Секоја криминална активност, секоја манипулација која што се прави на пазарот е видлива и не може да биде прикриена. Затоа генерално јас верувам дека адаптацијата на крипто не е воопште поврзана со тоа дали државите сакаат или не, туку е поврзана со тоа што немаат избор. Едноставно мора да се случи. Со тоа ќе го завршим ово видео денес. Се надам дека разјаснивме што да очекувате во однос на денес. Значи 0,75 до 1% покачување на каматните стапки и очекуваме тоа или на, да речем, побрзо, но на генерално по долг временски период да делува негативно на пазарите и да ги бутне надолу во потенцијалното следно дно на биткоин и на останатите пазари. Да благодарам уште еднаш што бевте со нашата програма. Се надам дека ви се допадна нашето видео и на оние кои што тргуваат вечер со среќа, на останатите се гледаме во следното видео и некаде околу 8 часот ќе објавам, значи, нели, како знаете и постојано, има линк на кој што може да погледнеме што ќе каже Федералната резерва званично на првата пресконференција, како и ќе објавам слика на која што може да видите колка ви ќе бидат ликвидациите во моментот кога ќе бидат објавени овие вести, со цел да знаете дека навистина е ризично да се тргува во тој момент. Ве благодарам уште еднаш, имајте добар ден од тимот на CryptoGaming.